Здраво, ова е 303-тото издание на Видеологија со Златко Ѓелевски, дигитален краток осврт за актуелни филмски остварувања, односно спонтана критичка анализа која е збир на први впечатоци илустрирани со подвижни слики. На денешниот репертоар е How to Have Sex од Моли Менинг Уокер, во кој станува збор за три тинејџерки од Британија кои заминуваат на заеднички одмор за време на распуст со цел да се препуштат на комплетен хедонизам, односно да пијат, да одат во ноќни клубови и да споделуваат интима со партнери понекогаш за една ноќ. На хартија ова треба да биде незаборавен одмор со неизмерни баханали, затоа што можеби ќе биде нивно последно заемно другарување пред да заминат на факултет, ама тој процес на созревање за некој ќе биде побрз отколку за другите, благодарение на еден немил чин по кој ќе го памти одморот, но не поубаво. Иницијацијата, предизвикот, компарацијата се анахронизми кои секојаш биле присутни помеѓу врсници и пријатели, која е од никакво значење, меѓутоа во тинеџерските години една мала неслога знае да биде предимензионирана како крај на светот. Меѓутоа, што се случува кога ќе се инволвира насилен агенс кој ќе остави неизбришлива немила трага врз животот на една млада девојка? Секоја од девојките има свое место во динамиката на друштвото. Тара, глумена од Мија Мекена Брус, е протагониската која ја плени објективот на камерата, која е под постојана осуда од страна на Скај, глумена од Лара Пејака, која поради љубомора и несигурност се обидува да наметне некаква супериорност во споредба со Тара, применувајќи булинг, и третиот лик кој е наменет да го воспостави балансот е емпатичната Ем, глумена од Енва Луис. Дополнителен притисок предизвикуваат очекуваните резултати од полагањето, кои ќе бидат патока за иднината на девојките, кој не е баш благопријатен за сите. Затоа ова патување во Крит треба да биде издувен вентил, можеби последен кој ќе го споделат заедно пријателките пред да ги раздвои животот, прераснувајќи во автентичен slice of life филм со кој гледачката публика ќе најде сличности за поистоветување со секој од ликовите, меѓутоа непочитот доаѓа во различни облици во делото. Срамот, премолчаната траума, инхибициите, стравот, анксиозноста, конфузијата и грижата на совест, иако не се манифестирани во надворешноста, образуваат вртлок кој вирее под премолченоста на неудобноста која раководи со телото на Тара, на која се менува однесувањето по чинот, со присутна отсутност и со индикација од зародиш на дополнителна несигурност, која е засилена и на план на дизајн на звук, преку интензитетот на звуците од природата и акцентирани издишување на ликот, механизми кои дополнително алудираат на вознемиреноста, која го бранува телото и надразнува сетилата со овие импулси. Всушност ништо нема да спречи момчето да стане рецидивист, доколку се премолчи неговиот чин и награди со титулата ебач, додека се нарушува позитивното мнение за Тара или пак следствено се лепат погрдни епитети за неа. Ова може да води до диспропорција на поимање на вистината, доколку не се впрегне конфронтацијата со неа. Репресијата, односно континуираното потиснување и преиспитување на одлуките знае да резултира со коленичење од страна на Тара, па вистината мора да биде кажана на најблиските како прв чекор во собственото избавување од тегобата, како што може да забележиме во соодветниот епилог. Иако Тара иницијално се спријателува со друго момче кое можеби би имало поголема почит кон незиниот избор, Беџер, се одигрува чинот кој ја има мотивирано режисерката да го започне пишувањето на сценариото, во кој се одвива негово јавно фелацио кое ќе ја одврати Тара во погрешни преградки на другар му Педи, френдзонирајќи го Беџер на ничие задоволство. Така што непобитно е дека и алкохолот и непремисленоста се дополнителни чинители во несаканата разрешница, потврдувајќи го непишаното филмско правило – од играчка плачка. Насловот на филмот е доста клинички, бидејќи не постои прирачник за секс и секое инволвирање на околината во интимниот однос знае да биде погубно за индивидуата, подеднакво колку и прекршувањето на недадената согласност. Телото страда и при притисоците, подчинетоста и навредите, не само при насилен контакт. Филмот е своевидна демистификација на митот за сексот, кој најчесто завршува со разочарување затоа што не е гламурозен како во очекувањата. Внимателно проследете ја вербалната конфирмација која ја соопштува Тара, додека истовремено сведочиме на телесно негодување кое го глуми Мија. Дури би одел до таму да го класифицирам насилното наметнување на сексуален однос врз Тара како убиство, на кое таа е нем и безпомошен сведок и до крајот на филмот се бори да го пријави условно кажано убиецот со придушувач кој е во иста просторија со неа.
Кога веќе зборуваме за глорифицирање на насилство, Spring Breakers на Harmony Korine може да се постави на спротивната страна на тангентата, затоа што иако и двата тематизираат забава за време на пролетен распуст, различни се последиците. Од домашниот филм Сестри на Дина Дума научивме дека момците поминуваат неказнето од јавниот суд, па дури и добиваат пофалби, додека страда репутацијата и достоинството на девојките, што значи дека не сме многу далеку од светот. Сепак, поради coming of age елементите и премолчената болка, би го броил во категоријата на филмови рецензирани во видеологија, како што се Never Rarely, Sometimes Always и Happening, каде протагонистките се соочуваа со несакана бременост, со тоа што How to Have Sex and Even Prequel. Композиторот Джеймс Джейкоб, кој го знаете под уметничкото име Джейкбот, го создава електронскиот музички скор, кој подсетува на артисти од култната британска ден сцена од 90-тите, музика која се разбира дека е погодна за секоја забава, но внимавајте со кого ќе завршите после забавата. Монтажерот на серијата I Hate Suzy, Finn Oates, е задолжен што добиваме концизно 90-минутно дело, кое не е наративно растегнато до напукнување, туку се држи до интимистичкиот пристап околу животите на малкуте ликови, кои создаваат друштво, во чија срцевина се наоѓа еден премолчен насилен чин. Николас Каничиони, снимател на одличниот The Lodge, го кадира новиот филм на Моли, кој поради молчеливоста на протагонистката и интимистичката неразделност од неа, содржи обсервациони документаристички примеси, односно во делото не се кажува, туку со помош на камерата на Николас се покажува во неговиот натуралистички пристап, додека пак за време на забавите бликаат сатурираните бои, со кои ја опива луминесцентната ноќ, додека девојките докажуваат дека британци на одмор се однесуваат како кучиња пуштени од синџир, гласно, неконтроливо и нападно. Во мивовите кога е исчезната Тара и камерата не може да ја улови, зумирањата помеѓу терасите ја пламнуваат загриженоста и тензијата. Сочувствувам со мамурлакот по пијанчењето во руинираното туристичко место. Британската режисерка Моли Менинг Уокер, која поголем дел од својата кариера од факултетските денови ја помина како снимателка на бројни кратки филмови на колегите, како и мношто музички видеоспотови, а режисерската палка ја презеде на неколку кратки играни филмови, започнувајќи со визуализирањето на незината поема за немилосрдната трка во лондонското метро, за која скапа станува билетот за студентите, на кој светот им ја надофат, ама не може да платат за да дојдат до него во краткиот филм The World's My Oyster од 2016 година. Има значителен скок во незината естетика кога го снима The Forgotten Sea од 2020 година, во кој се зема поголема слобода за незината љубопитна камера, која го обсервира животот на девојка која има рак за време на корона и се наоѓа во карантин, гледајќи ги незините најблиски исклучиво низ прозорецот. Истата година кога го објави поуспешниот филм God Thanks You за девојка која има преживеано траума и налик протагонистката од долгиот филм, незиното тело е жртва на насилство, обидувајќи се да го склопи мозаикот од случувањата, а пријавувањето во полиција нема да биде од некоја полза за неа. Филм кој имаше богат фестивалски живот, кој се прикажа дури во Palm Springs, Билбао и Raindance, така што уште пред незиното режисерско деби, Моли била заинтересирана да истражува за насилството кое го претрпуваат девојките, кои не ја добиваат потребната помош и разбирање од околината и авторитетите, и таа незавидна позиција ја реализира преку енергичниот филм, како што доликува за млада режисерка. Да не забораваме дека таа го кадрираше минатогодишниот наградуван филм на Sundance за пргаото момче во Скрепер. Без разлика на тоа што се колоритни, масовни и бучни сцените во ноќните клубови, филмот е резигниран и без грандиозни обелоденувачки култни сцени и токму поради нивниот недостаток многу лесно ќе биде заборавен, без разлика на провокативниот наслов кој ја има намената да ја привлече погрешната публика на независниот мал филм, кој постепено стивнува кон својот епилог, наместо да се бине во крешендо на елементите, поставувајќи опрашањето колку детално се разработени споредните ликови, особено машките, со оглед на тоа што фокусот е вперен во Тара. Филмот имаше својата премиера на Канскиот филмски фестивал, каде ја доби главната награда во селекцијата Uncertain Regard, беше награден во Стокхолм, Ваљадолид, Атина, а беше прикажан на фестивалите во Ерусалим, Нов Зеланд, ТИФ, Цирих, Рејкјавик, Бусан, BFI и оваа година беше прикажан и на Sundance, а режисерката освои еден европски Оскар, Прикспи Пресци, за ново откритие на сцената, беше номиниран за неколку награди BAFTA, односно МК2 го дистрибуираа филмот, а заврши на платформата на Муби ширум Европа. Филм за созревање кој сведочи дека сексуалниот однос е интимен,
однос помеѓу инволвираните персони и притисоците од најблиските, околината и општеството се само дополнителна препрека кон задоволството. Во случајот на овој филм се напоменува дадената, односно недадената согласност и кои се реперкусиите за ликот кој треба да се носи со манифестираната траума. Полетно деби остварување, кое сведочи дека нема прирачник за секс во реалниот живот. Ако морам да го евалуирам, тогаш How to Have Sex од мене има 4 од 5. Доколку ви се допадна 303-тото издание на дигиталната архива Видеологија, лекувајте го видеото, споделете го и следете го каналот. Последете и поснатите рецензии на виртуелната полица. Ви благодарам за вниманието. Поздрав!